сме пред избори и очекуваме жестока кампања секако. Дали очекувате зајакнување на говорот на омраза, појавување на тој национализам повторно, нетолеранција кон различниот по политичка основа макар, а сето тоа ќе допре и до младите? Пред секој изборен процес ние бележиме покачување на бројот на случаи на говор на омраза, па и кривични дела, инциденти од омраза. И јас верувам дека, за жал, во овој и предизборен и изборен процес ние ќе се соочуваме со многу црни кампањи, ќе се соочуваме со голем број на случаи на говор на омраза. Јас се надевам само дека правосудните органи во процесов ќе покажат поголема агилност, заради тоа што навистина говорот на омраза може да донесе, доведе до сериозни кривични дела понатаму. Ние ќе го бележиме и ќе известуваме постојано, но за жал јас сметам дека, за разлика од претходниот изборен процес, дека овој ќе помине со повеќе инциденти и со повеќе случаи на говор на омраза.